Цената на нафтените деривати денеска нема да се менува, бидејќи не се исполнети условите за тоа, потврдија од Регулаторната комисија за енергетика. Што се однесува до предложените законски измени кои се во собраниска процедура, од Регулаторната комисија за енергетика велат дека во моментот кога измените на законот за акциза стапат во сила, односно штом собранието ги донесе и се објават во Службен весник, Регулаторна комисија за енергетика веднаш ќе одржи главна седница на која ќе биде донесена одлука за највисоки малопродажни цени на нафтените деривати, во која соодветно ќе биде инкорпорирана новата акциза, односно ќе биде донесена нова одлука. Во врска со измените во Законот за ДДВ, предвидено е согласно член 4 да се пристапи кон примена на даночна стапка од 10% кога Владата на Република Северна Македонија поблиску ќе ги определи видот на добрата и временскиот период на ослободување на плаќањето на ДДВ. Регулаторната комисија за енергетика ќе ја вкалкулира намалената даночна стапка во нова одлука, штом собранието ќе ги изгласа измените во Законот за ДДВ и откако потоа владата ќе донесе одлука. По завршувањето на овие две процедури, Регулаторната комисија ќе донесе одлука и со вкалкулирано намалено ДДВ.